Храна ќе има доволно, но ќе биде скапа, вели во интервју за утрински брифинг државниот секретар во Министерството за земјоделство Трајан Димковски. Според него, времето на ефтина храна е поминато. Секогаш сме имале, ќе имаме и ова година, ќе имаме и наредна година. Она што е актуелно во храната, нели, зборуваме за ова последна година, е секако поскапувањата цените, но тука да кажеме дека и инпутите исто така драстично се зголемија. Покачувањето на цената пред се влие на малтене 3 пати зголемено цена на вештачките ѓубрива, кои како влијаат на приносите и квалитетот секако. Исто така заштитните средства, нафтата се покачи, сите инпути, работната рака исто е зголемена. Ова особено е изразено кај цената на јачменот кој се користи за добиточна храна. Минатата година ние имаме извезено 20.000 тони јачмен, што значи дека имаме доволно производство за домашни потреби, претежно тоа е, кога велам домашни потреби, за сточарски фарми од сите сектори. Но кога зборуваме за ова и моменталната состојба, можеби некои се навикнати дека кога 6-7 денари 8 па самите земјоделци молеа да го предадат јачменот. Сега очигледно дека време на ефтина храна помина, секаде е поскапено и во моментот не е дека нема, туку е скапо и затоа верувам дека и сите овие реакции се од тој аспект, бидејќи ако тие имат скапи инпути, мора да имат и скапо производство. Сето тоа на крај се рефлектира со скап финален производ. Ова значи и дека и цената на брашното, но и на месото ќе останат високи, а можно е да продолжат и да растат. Дел од трошоците државата се обидува да амортизира, но и дополнително да го стимулира производството со пари од интервентниот фонд, субвенции и зелена нафта. По ребалансот на буџетот, Димовски најавува дека ќе се ревидира интервентниот фонд преку кој 125 милиони евра годишно одат на субвенционирање на производство на месо, со што континуирано се намалува увозот на месо и месни преработки.